Првите табли со ново име Република Северна Македонија ќе бидат поставени на граничните премини. Планирано е да бидат набавени околу 1000 во различни големини, зависно од институцијата. Вели во телефонски разговор генералниот секретар на владата Драги Рашковски, кој е назначен да ја води меѓуресорската група. Колку ќе чинат сите не е испланирано. Не е утврдена сумата, но поединечно е предвидено таблите да бидат по 10, 20 или најмногу 30 евра, зависи од големината. Веќе има испланиран дизајн, а набавката ќе спроведе службата за општи заеднички работи при владата. Овие детали се дел од националниот план кој треба да помине на владина седница во вторник и да стане официјален. На таблите ќе стои институцијата со новото име, преведена и на албански и на англиски јазик. Двојазичноста ќе помине на еден трошок со спроведувањето на преспанскиот договор. Од друга страна, пак со законот за употреба на јазиците е предвидено институциите да потрошат 1,5 милиони евра за менување на таблите и да ја направат целата документација двојазична. Паралелно со официализирањето на конечната спогодба и уставните амандмани во Службен весник, за новото име ќе бидат известени меѓународните организации. Потоа Република Северна Македонија и Грција ќе достават заедничко писмо до генералниот секретар на Обединетите нации, со кое го информираат Антонио Гутереш за датумот на влегување на сила на конечната спогодба, со што се става крај на повеќе деценискиот билатерален спор меѓу двете земји. За една недела треба да се постават новите табли на границите, државните институции и дипломатските представништва. Процесот, кој почна со подпишување на спогодбата во Нивици, заврши синоќа со ратификација на протоколот за влез на Северна Македонија во НАТО. Грчкиот премиер порача. Ке ни судат луѓето и историјата. Сметам дека ја направивме нашата национална должност и покрај заканите и уцените. Новото име ќе се побара да го употребуваат и повеќе од 130 земји кои ја признаат државата под досегашното уставно име Република Македонија.